Почитувани гледачи, добра вечер, добре дојдовте во уште едно ново издание на Полн Поголок. Сезона број 07, емисија број 44. Јас сум вашиот домаќин Игор Александрович и се надевам дека и ова емисија ќе го задржиме вашето внимание. Барем ќе се обидеме од онаа политика која ја труе нашата земја, да ви го отргнеме вниманието и малку да ве задржиме со спортски настани или спортски активности. Како сакате, така повеќе. Стандардно во нашата емисија одиме со најава на првата и втората македонска фудбалска лига. Ќе одиме со ракомец, игран или првенственото коло. Збор 2 ќе кажеме за кошарката, односно за репрезентативниот настап кој го имавме против репрезентацијата на Грузија, каде што не потопија. И можеме да упатиме нели конструктивни критики. Ќе погледнеме и два прилога, односно најава за првата македонска фудбалска лига и ќе погледнеме не можам да кажам дека е промоција, меѓутоа онаа стара болка која имаме во фудбалот, за да не се љутиме зошто Колушевски, зошто Никола Секулов играат за Италија и за Шведска. Мислам дека треба да погледнеме каде одат нашите таленти, зошто си одат и зошто побрзо напредуваат во другите земји. Ако има време, ќе поразговарам и за меѓународниот спорт. Денес ке имаше ждрепка за Лига Европа и Конференцијска лига, односно осми на финалните средби. И тоа ќе биде од прилика оваа емисија. Одиме со најава на првата македонска фудбалска лига. Се игра 21-то коло, ќе се сретнат тимовите на Борец против Струга, Шкендија против Академија Пандев, Скопје против Работнички, Шкупи против Тикве Шкавадарци, Пелистер против Ренова и Македонија Ѓорче Петров против Брегалница. Тој надпревар го отвара тоа коло и ќе биде интересно дали Ѓорчевци ќе имаат полн стадион. Имаме интересна најава за сите надпревари. Се надевам дека ќе ви се допадне. Кратко резиме на табелата. Шкупје прв со 48 бода, Шкендија е втора со 40, Академија Пандев е трета со 38, четврти е тимот на Македонија Ѓорче Петров со 33, на петата и шестата позиција Серенова и Брегалница со по 30 освоени бода, 27 има Струга Тримлум, осми е Работнички со 25, девети е Скопје со 21, Тикве Шкавадарци со 18 на 10-та позиција, 11-ти Борец со 13 бодови и 12-ти е Пелистер со 5 освоени бодови. Одиме со втора лига. Втора лига Исток, следно коло кое се игра утре, сите надпревари и во прва и во втора лига започнуваат од 14 часот. Каменица Саса против Братство, Кожув Гевгелија против Слога, Пехчево против Осогово, Беласица против Локомотива и Детонит Јуниор против Победа. Табелата по 35 бодови на првата и втората позиција имаат тимовите на Победа и Слога Виница, трета е Каменица Саса со бод помалце, четврта е Беласица со 31 и потоа имаме огромна разлика од петото до 10-то место. Кожов Гевгелија има 20, Китго Пехчево 19, колку што има Детонит Јуниор и Осогово на 6-та, 7-та и 8-та позиција, Братство има 9 бода, 9-то место со 7 бода и Локомотива е 10-та со 6 освоени бодови. Одиме со Запад. Се игра 17-тото коло во второлигашкото друштво, Беса против Силекс, Велешта против Кадино, Воска Спорт против Охрид Лихнидос, Кораби против Гостивар и Вардар против Тетекс. Денеска простор информација дека Turkish Airlines ќе влезе во фудбалскиот клуб Вардар. Се надеваме дека тоа ќе го подигне клубот на едно повисоко ниво и нема да се мачи во второлигашкото друштво. Одиме со ракомет, се игра 22-то коло, а започнува денеска од 18 часот, веќе е започнато, каде играат тимовите на Еврофарм Пелистер Прилеп во Битола, утре Вардар против Струга, Радовиш против Тиквеш, Бутел Скопје против Пролет и Охрид против Еврофарм Пелистер. Табелата вели Пелистер и Вардар по 58 бодови, трете Бутел со 42, Еврофарм Пелистер е четврти со 41,
По 37 бодови имаат тимовите на Охрид и Тиквеш, а вториот дел од табелата го предводи Тинекс Пролет со 31. На осмата позиција е Струга со 19, 18 бодови има ракометниот клуб Прилеп, 10 е Металург со 16, 11 е Радовиш со 6 и Скопје има исто така 6 освоени бодови. Одиме кратко за кошарката, а потоа сакам и да ја погледнете најавата за првата лига. Игравме вчера со Грузија, игравме као да не игравме. Не можеше селекторот Драган Бајич да биде со селекцијата, позитивен на ковид тест, а имаше проблем да полета бидејќи е непожелен во Приштина, а имаше проблем да полета нели во Грузија бидејќи македонската експедиција отиде преку Приштина. Слабо, дефинитивно. На моменти се погодија некои тројки, ако не се погодеа, мислам дека ќе изгубевме 60 разлика. Ворете изјавата на Крстевски, на Бојан Крстевски, дека ние да надпревар не играме цел ростер, све нешто се случува или проблеми имаме, или не сакаат да играат, или имаме ковид проблеми, или имаме повредени кошаркари. Да се разбереме нешто. Нити ние како јавност, нити па јавноста, нити па спортските новинари ќе изменат нешто ако цело време плукаме и ќе бараме од 2011-та да докажеме дека не сме биле случајно четврти во Европа. Значи, ние не сме биле случајно четврти во Европа во кошарката, меѓутоа, мора да прифати и федерацијата, и кошаркарите, пред се кошаркарите, да сватат дека сакаме повеќе. На тој начин, вчера, како што се носеше дресот на македонската кошаркарска репрезентација, не се носи. Барем тоа е моето гледиште, скромно. Значи, можеме да разговараме на темата, меѓутоа над преварот, да не се изгубивме веќе после првите 5 минути. И потоа 35 минути си играме брканица со Грузија. Дали ќе биде 20-30 разлика или ќе пробаме мечот да го спуштиме под 10, па да се надеваме на нешто повеќе. И тоа е таа реална слика која е позагрижувачка. Зашто и како се случуваат работите? Дали е тој квалитетот или дали имаме квалитет во најава, како што се вели, нели? Времето ќе покаже. Меѓутоа, и да изгубиме 50 разлика, начинот на кој се носеше дресот, и на моменти делувавме многу изгубено во пас играта, во додавањата, во одбраната, во скок, во дефанзивните скокови не можевме. А Грузија на неколку пати, без Шенгелија играше, а Грузија на неколку пати имаше по 4-5 напада во еден напад, со офанзивни скокови, враќаат, ќе промашат и тоа е веројатно голем проблем. Така да се надевам дека во недела ќе дадат све од себе. Победа ни е преку потребна во Скопје против Грузија. Знам дека времето е кратко, се патува и така натаму, меѓутоа се надевам дека ќе успееме да издвојуваме победа и да пробаме да не завршиме последни во овој квалификацијски циклус. Можеме поеќе ќе разговараме во идните. Не сакам да разговарам сам за кошарката и да упатувам критики. Многу е добро кога би имале соговорник, нели? И би збореле или некој од кошаркарите, меѓутоа ајде да ја почекаме недела, па потоа да разговараме, да сублимираме за двата надпревари, што ќе биде, како ќе биде, бидејќи веројатно ова преку повеќе од потребна ни е победа и клучен е овој дуел би рекол со Грузија. Одиме она што се вика најава на прва лига. Збор 2 за следново коло што следи од утре па до недела. Интересен би рекол прилог направивме со тоа што Илчо Ѓорѓиевски се враќа во на стадионот во Ѓорче Петров со Штипска Брегалница. Два дерби дуели имаме, еден во сабота, еден во недела. Проследете го прилогот, па повторно се враќаме во студиото. Thank you.
Добро вечер и поздрав, добри мои. На програмат овој викенд се игра 21-то коло или предпоследно од вториот круг. Шкупи лидер и се уште пред Шкендија и Академија Пандев. Ево одлична бодовна позиција. Дьорче се препороди под водство на Муарем Байрами. Да го имаа порано, можда на почеток на првенството и ќе беа во борба за титулата. Но не е касно. Играат за нив, играат фудбал, играат за подобар пласман, играат за Европа. За рушење на митот дека секоја година се знае во македонското првенство кој ќе биде прв, втор и трет на табелата, односно патниците во Европа. Ренова и Брегалница и тимот на Струга ја имаат таа златна средина од 12 тимови колку што број Прволигашкото друштво и сега собираат вредно бодови со надеж дека следната сезона ќе им биде подобра. Следи Работнички, кој е на ничија земја. 5 бода од средина, 5 бода од обстанок зоната. Трендовскиот клуб кој сака да е голем, а мисли само на пари, членарини и продажба на фудбалери со напумпани наслови и цени од мега таленти. Рамо до рамо, кога читам како да читаме за Душан Влахович, како да потекнал од Скопје, од тимот на Работнички, зар не? Следата Скопје, Тиквеш и Борец. Во некоја позиција на борба за обстанок и го имаме веќе испаднатиот Пелистер, кој е прежален. Полека и времето ќе минува. Следи по ова коло, последното коло од вториот круг и влагаме во третиот завршен. Бодови ќе снемува, надпревари ќе нема, а секој противник за тимовите ќе биде потежок и потежок. Но некој ќе биде помирен, некој ќе знае како да биде смирен и брзо работите по почетокот на третиот круг ќе бидат појасни, јасни на табелата, а и на самата јавност за повеќе работи. Една мала нервоза кај тимовите се гледа во куп полуфиналистите. Се уште не се знае кој против кого и кога. Но да се надеваме дека брзо и за тоа ќе се најде решение и ќе имаме добар фудбал. А сега следи најавата на 21-то коло од првата македонска фудбалска лига. Дваесети првото коло го отвараат тимовите на Македонија, Ѓорче, Петров и Брегалница во саботниот термин од 14 часот. Македонија, Ѓорче, Петров го отвара третото пролетно коло на Мегдан, Штипска, Брегалница. И ова не се знае за кого е поголем мотив овој дуел. Дали ѓорчевци на терен и од публика имаат порака за нивниот маалски комшија Илчо Ѓоргиевски, кој многу ги заборави додека беше председател на Фудбалската Федерација на Македонија, или Илчо ќе се дрзне да дојде до трите бода во Ѓорче. Поубав мотив за полн, ама за полн стадион, и се да биде полн погодок, победа, доминација, лекција на трибини и поздрав за Илчо, за ѓорчевци и веројатно нема. Но треба да се биде предпазлив, бидејќи по многу нешта, енигма е враќањето на Илчо да биде повторно тренер на некој македонски тим. Дали индицијата и желбата да биде селектор, како што се вели во фудбалските куалари, па сега се докажува пред македонската јавност, не знаеме. Но сепак, премалку за клуб со толку големи финансии и мотиви пред сезоната. Брегалница во две кола освои само еден бод. Македонија, Ѓорче, Петров, што да потенцирам за тимот кој се препороди од играчка криза на терен, од тренерска криза и одеднаш се почнува да оди нагоре. Како за нив и да немало фудбалска пауза и припремен период. Муарем Байрами секако заслужува повеќе пофалби и почести, но еве, ќе оставиме времето да покаже кога ќе почнат сите да го фалат за неговата работа. Брегалница е под морање да победи. Со бод би рекол дека е слаба утеха за двата тима. Ѓорче брка 3 од 3 во пролетниот дел, за уште подобра и поголема форма на тимот. Байрами ги среди Костов и Османи.
ќе падне ли Илчо во тренерскиот дуел, останува да видиме во сабота од 14 часот, каде се отвара и самото 21 коло. Додека една порака за Ѓорчевци, како спортска емисија. Сега, ама баш сега, сите на стадион, имате добра причина, имате добра прилика да докажете дека сте за клубот и дишете за клубот. Сите на стадион. Шкендија Академија Пандев. Сабота дерби дуел, недела дерби пресметка. И втор дерби дуел во Тетово. Тетовска Шкендија против Академија Пандев. На овој дуел највеќе се радува тимот на Шкупи и навива за реми на овој дуел за поголема разлика да направат на табелата. Но ајде да видиме. Шкендија го најави и врати во управата популарниот вардарец Аце или Артим Шакири. Мотив за победа пред дербито, како и се уште да е во шанса за бркотница со Шкупи, кој бега сега за сега 8 бода од првенствената табела. Академија Пандев му се истури на Скопје и тоа беше како мелем за јавноста. Фалење на сите страни. Океј, Скопје е дефанзивен тим, кој се бори за обстанок. Но ако треба да покажат нешто повеќе и оправдано оние фудбалски наслови, тоа е сега и овде. Овој дуел против Шкендија во Тетово, за да ги оправдаат сите епитети кои им беа дадени во наслови по самата победа над фудбалскиот тим на Скопје. Како и да е, тежок дуел за двата тима. Шкендија сака да се надигрува и сака офанзивен фудбал. Академија Пандев со петарда над Скопје го докаже истото, кој напад ќе биде подобар и кој ќе излезе како победник во овој дуел, следиме во недела од 14 часот. Борец со Струга Тримлум. Во Велес борец под императив на морање да се победи ако сака нешто повеќе од ова, но и од следната сезона, од мирисот на прволигашки фудбал. Струга се бара себе си, се уште во овој пролетен дел. Односно, порасот Шкендија и реми против Брегалница, каде бркаа резултат на домашен терен против Штипјани. Е јасен сигнал дека сакаат победа во Велес. Но во Велес не е лесно да се игра. На вештачка треба. Тим кој е ранет во фудбалска смисла. Индициите ми велат дека ова ќе биде тврд натпревар со оној кој ќе биде посмирен во приликите за гол, дека тој тим и ќе ги однесе трите бода. Мала предност за Струга според табелата, но борец секако дека сака победа. За клубот, за надеж, за градот, за публиката. Но фудбалот се игра на терен. И фудбалот се игра по 90-та минута на семафорот да стои дека имате дадено гол повеќе од противникот. Борец за сега оваа сезона многу е слаба во тој сегмент и често е во подредена позиција резултатски, играчки, можда и не толку, но резултатски заостанува на табелата. Во Скопје. Фудбалскиот клуб Скопје го пречекува тимот од Девар Мало, фудбалскиот клуб на Работнички. Дуел помеѓу еден клуб кој се бори за гол прволигашки живот и клуб кој е модерен со светски трендови, но на табелата разлика нема. Скопје 21 бод, Работнички 25 бода. Дуел на 8-миот и 9-миот на табелата. И колку е суров фудбалот, зарем не почитувани гледачи. Клуб без буџет и моќен клуб со буџет, а тука некаде се на табелата. Со промена на тренери, играчи и секако јавноста следи како секоја недела Работнички потпишуваат со мега таленти од македонскиот фудбал. Имаат, да, и продаваат, но само за нив се пишува, а за оние промашените никој и не ги спомнува, кои се само бледа тишина на она што медиумите веќе предходно го пишувале за нив. Како и да е, Скопје е тврд тим, кој ако победи ќе дојде до само еден бот до осмата позиција и тоа значи сигурен обстанок на табелата.
а работнички тек тогаш ќе биде во паника во поглед на табелата. Но секако, дека се подобар тим на хартија дебар малци, тоа треба да го докажат и на терен за помирно пловење по табелата оваа сезона со сигурен обстанок. Лидерот Шкупи го предчекува Тиквеш од Кавадарци. Шкупи е фаворит против Тиквеш и тоа не е спорно. Она што му фали на Тиквеш е да собира бодови на гостински терен, иако и дома тешко ги освојува. Тоа се види и против Фенерџијата Пелистер. Шкупи е во позиција со Реми на дуелот во Тетово и победа на Тиквеш да ја зголеми разликата и да направи голем исчекор кон титулата оваа сезона. На клупата Седловски против Костов, едно е сигурно, Тиквеш ќе се обиде дефанзивно и чекајќи ги своите моменти за гол шанса. Шкупи ќе биде активен и стекот на целите 90 минути за да победи. Без оглед, каков е резултатот? Дуел кој може да смени многу за двата тима, а и за изгледот на целата табела. Односно, да се добие и загуби по крајниот резултат за следните дуели кои ги имаат овие два тима. Бодови се потребни на двата тима, Шкупи фаворит, и се уште чекаме од Тиквеш оваа сезона, она што цела година го најавуваат, дури на почетокот најавуваа и Европа. Па треба да се победи на гостински терен, треба да се победи лидерот на табелата, треба да направат изненадувања. И затоа нели е фудбалот интересен. Ние како јавност чекаме и како велат старите. Кој чека, ќе дочека. Во Битола, Пелистер против Ренола. Дуел за самодоверба за двата тима. Пелистер да се врати од шок поразот во 90-та минута од братскиот им Тиквеш, додека Ренова, офанзивата која ја практикуваат под водство на Ќато, да вроди со плот во Битола. Дуел за самодоверба дека Пелистер може и треба да е во прволигашкото друштво, иако веќе е прежален второлигаш за следната сезона. Додека Ренова се надева на што подобар пласман оваа сезона, и да работи за излез во Европа. Бркаат Европа цела сезона. На двата тима имаат свои добри и лоши страни и моменти во текот на 90 минути. Тука ќе биде и клучот за овој надпревар, односно мотивот, создадените прилики и амбициите кои ќе има подобар ден ќе бидат клучни фактори за исходот на овој дуел. Пелистер игра слободно и растеретено, додека Ренова треба да е спремна за надигрување кога веќе имаат сигурна позиција на самата фудбалска табела. Да, се враќаме назад во студиото по прилогот за првата македонска фудбалска лига
И секако дека два дерби над превари, еден во Скопје, еден во Тетол, Македонија Ѓорче Петров против Брегалница и во недела Шкендија против Академија Пандев. Ќе видиме ова коло може да направи многу работи да бидат појасни. Меѓутоа, многу комбинации се во игра за дали ќе бидат појасни или ќе бидат кристално јасни околу првото место. А она што сакав да го потенцираме околу надпреварот Македонија Ѓорче Петров Брегалница. Ѓорчевци имаат мотив да го наполнат стадионот. Зашто да не? Ќе им дојде Илчо Ѓорѓиевски, човек кој живее во Ѓорче Петров, кој играл во Ѓорче Петров и кој беше председател на ФФМ. Малку е болно кога сте тренер на Брегалница. Штипската публика знае отприлика што значи тоа. Знаат што добро алудирам. Бидејќи не им се допаѓаше тогаш Брегалница на некои луѓе, не можеше да игра праволигашки фудбал. Е, сега тој човек е нели тренер на Брегалница. Од друга страна па и Ѓорче не може да се пофали дека може нешто доби, помогна како федерација, како човек од Ѓорче и така натаму. Ја искрено да бев председател на федерацијата, да потекнувам од Ѓорче Петров, да играм во тој клуб, минимум што можев да направам е да им поставам рефлектори. Нели? Затоа што го знаете стадионот секоја педа и така натаму, меѓутоа тоа не се случи и тоа е малку жално. При тоа Ѓорче имаше турбулентен период во тој период во тоа раководење на федерацијата додека беше Илчо Ѓорѓиевски и така натаму. И беше малку знаете сите одма помислуваат дека ќе си ги форсираат своите затоа што беа навикнати од покоен Дзинго со Силекс нели и како се менуваа нели председатели па си ги форсираа би рекол на некој начин тимовите па со суди па ова па она. Се надевам дека после ова коло нема да видиме пак жалби и поплаки на судиски одлуки затоа што оваа година многу видовме. Ги видовме иминатите, меѓутоа доаѓаа некако покасно. Меѓутоа, се надевам дека овој пат ќе биде барем како што треба во поглед на како одат надпреварите, нели? Бидејќи, како што кажавме во прилогот, бодови ќе снемува, надпревари ќе нема, касно ќе биде за оние кои ќе сакаат да обстанат, оние кои ќе сакаат да одат во Европа, брзо ќе поминат првенствените кола и оние кои сакаат барем се обидуваат да го следат Шкупи, ако разликата и така е нели голема. Меѓутоа чекор по чекор како одат колата, благодарам за добрите коментари во инбокс за дека ви се допаѓаат прилозите за прва лига и она што ние го представуваме како некој вид на најава. Е сега пред да го најавам вториот прилог, сакам да кажам збор 2. Зашто станува збор? Имено се работи за еден фудбалер, се вика Лука Ѓорѓиев. Веројатно по сликите јас не ги познавам. Гледам дека играл во време на кога и мојот брат играл фудбал, гледам дека бил фудбалер, неговиот татко, кој моментално игра во Германија во Хавелсе. U19. Прето имавме имаме приказни за таленти кои да од страна сакаат да играат за репрезентативниот дрес, а добиваат само една шанса, еден надпревар, собрани деца и толку. И потоа се заборава. И сега тие деца од еден дуел, што еднашка биле повикани, ги као добивте шанса, не задоволивте и сега забораваме на вас. Малку тие работи не се поклопуваат. Тука би требало да дојдат 2-3 селектора, би рекол, Дашмир Беари и Воедин Станојковиќ и да разговараме, нели? И со нив, и они меѓу нив, нели? Да увидиме на некој, ќе се обидеме да го направиме тоа, следна недела, се надевам, затоа што, нели, имаме материјали да покажеме за деца, фудбалери кои вредат, ако мислат дека тие тренери или селектори не задоволиле,
а да ги викнете уште еднаш, да им дадат уште една шанса, па уште една и така натаму. Затоа што малку селектирањето, искрено, сега, мене не ми се допаѓа, на никому не е битно тоа, меѓутоа, потоа зашто се чудиме, зашто Академијата, нели, има или нема успех. Се уште е дискутабилно. 5 години е веќе Академијата. Нели, никој не може да почувствува или осети на кој начин работи таа, колку е транспарентно селектирањето и сите тие работи кои едат со тренерската работа и скаутинг работата. Ајде да видиме за како фудбалер се работи. Игра во Германија, у 19, Лука Георгиев. Сметам понаприкажано што го има во овој прилог што ќе го видите. Се што имав за него, се ви пуштам. Отприлика 15 на минути трае. Па, потоа ќе се вратиме, ќе го прокоментираме уште малце целиот прилог. Режија одиме со вториот прилог. We'll be right back.
Еве не повторно назад во студиото и тоа е отприлика тој сегмент што сакавме да го прикажеме, нели? Еднаш повикан, тоа е тој материјал каде што ова момче, а има и тука фудбалери што се еднаш повикани на таква една би рекол пријателска надпревари, пријателски надпревар од таков карактер. И као им е дадена шанса. Сега на некои деца им е дадено цел надпревар, на некои деца им е дадено по 40 минути, по 45 минути и така натаму. Работата каде ми оди? Оние кои се селектирани веќе во академијата, се као мора да играат. Као тоа е тоа. Као ние не поседуваме ништо. Тука малку знаете, би сакал да комуницирам со нели членови на академија, селектори и така натаму, затоа што ќе дојдеме до ситуација да помислиме дека не сите, ама добар дел од академијата, дека се тоа наметнати фудбалери. Ме разбирате? И тука е малку проблематично, значи во тој сегмент и во тој момент кај што сакам да го потенцирам. Меѓутоа, за тоа треба да се разговара, зар не? Треба да се разговара и треба да се дебатира. Значи, ја можам вака да зборам и леле како е и стварно, види што кажа ово. Треба да се разговара и да погледнеме малку подиректно, да се погледнеме околу тоа селектирање на фудбалери по академијата. Начинот на кој се озреваат е многу важен. Видовте вчера во Наполи, Наполи-Барселона, каква почит цело раководство на Барселона беше во оној мурал сегмент каде што е во оној крај во Наполи, каде што е светилиште Марадона, нели? И зошто ги споредувам тие две работи? Затоа што академијата, ако треба да биде извор на најдоброто, треба тоа најдоброто да добива шанси да биде селектирано на најдобар можен начин. Ако на едно дете сега од 10 години му е престиж да биде член на академија и вреди и се развива тамо и утре стане професионалец, тоа е успех и за фудбалерот, меѓутоа и за академијата. И академијата може да каже ова дете потекна од кај нас.
ние го развивавме правилно. Правилно добиваше шанса. И ние му помогнахме да стане професионалец. Е сега, кажете ми, бе, в овие 5 години член на академия, кой почнал и кой станал професионалец. Защо? Зато што гледам дека начинот на кој се форсираат одредени деца, не викам дека не се добри, меѓутоа мора директно да кажеме, нели зашто оговорам ова, значи стварно се форсираат. Некој дете може ќе даде 3 гола, нема да има надпис, некој дете ќе даде пола гол и се пишува се и се што. Некој па луѓе се фалат со нивните школи, фудбалски школи, дека престиши ме, знаете како, многу ограничени. Има луѓе кои може да бидат само тренери на еден клуб, на едно место, на одредена генерација и толку. Ме разбирате? И нив име престиж дека сега се, например, први во младински категории. Нели и екипно се рачуна. И нив име тоа престиж. Нив не име престиж да од тие 22-ца извадат 17 професионалци утре. Па јас сум гледал генерации и генерации на Вардар, кои рушеле од петлиња до младинци и не можело да извадиме 2,5 фудбалери од нив. Затоа што после тоа клубот не ги насочил правилно во да бидат професионалци. А биле правилни, ги насочиле правилно до нивната 18-та година. Моментот кога треба да станат професионалци, све се руши тука и се ломи. И сега тие такви тренери им е престиж што се не поразени, што се први, што го сметаат тоа за успех како да се Жозе Мориньо. Фудбалот не е тоа со тие генерации. Знаете што? Можете да имате скромен или слаб успех додека сте тренер на младински категории. Меѓутоа, за вас е голем успех кога утре тоа дете ќе стане професионалец и ќе каже да, ми беше тренер тој и тој и кај него многу работи научив. Е, сега кај нас може да бидат професионалци и на 13 години, нели, вундеркиндови да подпишуваат и после некој време да ги снема. Тоа е жива вистина, тоа се случува. И тоа е реална слика. И тоа мора да си го прифатиме како така. И сега тука можеме ние да направиме компарација дали е тоа правилно или не е правилно. Нели? Значи, ова ако мислите дека вие нешто сте дале брдо пари да имате лиценци, да бидете тренери и тие некои ваши искрени мотиви и идеали као да се условувате дека сте најдобри тренери ни со овие младински категории, као мислите дека сте се искачиле на Монт Еверест, малку сте ја погрешили и професијата. Затоа велам дека може да ви поминат 5 деца и 4 да ви бидат професионалци. Може да ви поминат 1000 деца, ниједно да не стане професионалец. Тука е насоката. Мислам дека тука има голема разлика. И сметам дека академијата може многу подобро да работи. Со многу подобра поставеност и програма. Со истите имиња нека се тренери. Меѓутоа, поставеността е различна. Па дело тие тренери да дојдат во емисија да дебатираме, јас ќе им кажам за одредени вежби кои ги правеле порано кога биле тренери на Прва лига, како тогаш се работело, како се средувале тие работи и како се развивале како професионалци. И најпросто прашање би ги прашал како они постанале професионалци. Дали е овој тој начин? Па тогаш не постоело тоа. И тука е таа разлика која сакам да ја потенцирам. И не случајно го пуштив ова видео,
за овој фудбалер, затоа што и тука во Македонија има повеќе деца такви. Познавам и играчи кои се страшно забележителни за нивните тимови, не се ни блиску да ги викнат за младинските репрезентации. Ама ни блиску. Ни шанса да пробаат да се докажат. Знаете ли зошто? Затоа што функционира се уште тој систем. Мајка ми е ова, татко ми е тоа. И системот на секој со секого се познава и тоа е тоа. Значи, тука се тие работи. Познавам фудбалери кои биле дел од репрезентација, сега не се, од младински. Го имало и тоа порано, меѓутоа не било така изразено како овие, би рекол, 5 до 10 години. Го имало и порано низ овие младински категории, веројатно и секогаш ќе го има тој, тоа форсирање, тој непотизам, тој, тоа влијание на родители кои се помоќни, поимотни, поимуни, поможа да нели направат простор за нивното дете да се докаже, меѓутоа за жал тоа е малку бледа вистина, затоа што тука на едно такво дете кое ќе добива, би рекол, незаслужена шанса, ја добива 101, се уништуваат 5 други добри талентирани фудбалери. Се уништували и порано, ама било тоа во мала бројка таленти. Сега, ако е толку обемен фудбалот, јас би рекол дека на едно такво дете кое се форсира во било кој клуб, не мора да е само за младински репрезентации или ФФМ академија или не знам што, 5 други страдаат. Тоа е соодносот. 1:5. И сега, ако ќе видите дека имаме повеќе генерации, тоа веќе гледате дека тука е проблем и само си се наметнува прашањето како се работи во самата академија. Тоа беше, почитувани гледачи, оваа 44-та емисија. Се надевам дека уживавте. Следиме спортски настани низ текот на целиот викенд. Ви посакувам убав, пријатен, мирен викенд. Убава благосостојба да имате. И се гледаме во понеделник со нови спортски информации, а можда и со едно интервју. До понеделник, пријатно.